Добро вечер. Во Централниот дневник на регионалната телевизија О2 ке гледате. Се уништува живината во Моројшта поради појавата на птичји грип. Директорот на јавното предпријатие Градски гробишта Зоран Симоновски на пресконференција целосно ги отфрли обвинувањето од погребалното предпријатие, за кој што вели дека се невистинити и лажни. Нашиот сограѓанин Стефчо Сидоровски е пример дека може да се победи и најголемиот порок доколку се биде упорен. Сидоровски ја победи зависноста од дрога. СДСМ обвинува, локалната демантира. Препокување на ново на препокување за нивото на Охридското езеро. Американскиот сенатор Майк Ли директно го повика амбасадорот на Соединетите Американски држави во Република Македонија Джиз Бејли да даде објаснување за состојбите во Македонија. Влада нема, се чека следниот потек на председателот Георге Иванов. Тој е пак категоричен, ке постапувам согласно уставот и во интерес на државата и на граѓаните. Југохромци го блокира автопатот Тетово Скопје. Формиран клуб на млади таленти, а ке се формира и клуб на родители на талентирани деца. Во дневников и избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои што го обележа денешниот ден. Поради птичји грип, уништени 3000 единки живина. Упорноста победува, има начин за да се излечи зависноста од друга. Алексис Ципрас во дводневна посета на Србија. Почитувани, ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Поопширно за истите во Централниот дневник. Останете со нас. Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија О2. Поради регистрираниот случај на птичји грип во Струшко Моројшта, започнува и нештувањето на живината. Во селото ќе бидат убиени и отстраните околу 3000 единки живина. Собствениците ќе бидат обештетени од државата. Околу 3000 единки живина во струшкото село Моројшта денеска ќе бидат убиени и отстранети поради наот на птичји грип AX5H8. Екипи на ветеринарната управа од утрово се во селото Моројшта Струшко, каде што беше утврдено присуство на високо заразна болест птичји грип тип AH5X8. Со специјално утврден протокол се уништува заразената живина за да не дојде до ширење на болеста. Селото е изолирано, полицијата дозволува влез само на жителите, а на излез се прават проверки дали некој изнесува живина. Екипи на Агенцијата за храна и ветеринарство вчера извршиле попис на целата живина во 105 домакинства, која денеска ќе биде попишана и угината, а собствениците ќе бидат обештетени од државата. Како што соопшти раководителот на Државната инспекција за здравствена заштита на животните Оливер Ивановски, акцијата се одвива во најдобар ред, на терен интензивно работат 20 екипи и очекува целосно да ја спроведат акцијата. Ја би сакал само еден апел да упатам до собствениците и имателите на живина, дека не се работи за заразна болест, дека треба да соработуваат со органите на Агенцијата за храна и ветеринарство и целокупната живина што имат на располагање да ја дадат, затоа што тоа е само единствен начин да се справиме со оваа болест. Тој нагласи дека вршат мониторинки во околните села. Добривоја Ѓокевски, жител на Моројшта, не е многу загрижен, бидејќи им било кажано дека не било опасно по здравјето на луѓето. Вели институциите ќе ја завршат работата како што треба. Да ви кажам, овдека не гледам некој раздвижување, некој да се буни, да има проблеми, да тоа што треба да се направи, ќе се направи. Тоа треба да се уништи, се уништи. Тоа што треба да се задржи, нема шанса. Нема шанса. Во таа смисла, значи, така треба да се движи работите. Вие, мислам, екипите што дојдени овдека, кај мене конкретно беа од Прилеп,
луѓето. Си ја завршија работа, имав ја 8 куковчиња, си ги заклаа луѓето, си ги однесе, си ги ставаја, ке си ги стават и тоа е тоа. Агенцијата за храна и ветеринарство уште вчера по утврдувањето на вирусот излезе со пресконференција, на која директорот Зоран Поповски објасни дека вирусот е високо патоген за живината, но не се пренесува кај луѓето и во ниту еден случај не може да представува закана по јавното здравје. Прогласени се две зони, зона под надзор, заштитна зона, каде што во сите овие зони, согласно правилникот, ние веќе и на терен постапуваме, се уништуваат целокупната живина која се наоѓа во селото, која била во контакт со овие, бидејќи живината која е во контакт се покажа и во анализите на кои беа направени на Факултетот за ветеринарна медицина, дека е присутен вирусот. Во рамки на акцијата, утре ќе се врши целосна дезинфекција на селото. Континуираните медиумски напади од страна на погребалниот оператор Мирен Сон ги отфрлам како невистините и лажни. И еднаш за секогаш ќе ги објаснам лагите од овој оператор, истакна директорот на јавното предпријатие Градски гробишта Зоран Симоновски. Тој додаде дека откако го превзеле јавното предпријатие, истото го ставиле на здрави нозе со честно работење. А вистинските причини за што се напаѓани од овој оператор, како што кажа, се откако го покажавме редот и дисциплината во јавното предпријатие Градски гробишта. Обвинувањето патени до јавното предпријатие Градски гробишта од страна на погребалниот оператор Мирен Сон причина за пресконференција, каде што директорот едно по едно ги демантираше, за што презентираше и документација. Грејане во капелата. Никогаш сме немале поплаки од граѓани ради ладно. Ние нема проблем, ќе ставиме грејни тела, иако во тие простори, значи, не треба температурата да биде многу висока, сигурно би е познато од кои причини. Немало минимални санитарни хигиенски услови. Ова е чиста лага и невистина, рече Симоновски. И додаде дека до превземањето на ова јавно предпријатие не постоиле вработени на работно место хигиеничар. Откако се вработил истиот секојдневно, прво ја чистил капелата и просториите. Во капелата, а потоа административните простории, тврди Симоновски. Директорот додаде дека континуирано по превземањето на јавното предпријатие се врши дезинфекција, дезинсекција и дератизација. А сето ова го докажа покажувајќи фактури од институцијата јавно здравје на кој што им е исплатено за услугата. Што се однесува до обвинувањето за јавните тоалети, Симоновски образложи дека има два исклучиво наменити за граѓани, посочени со патокази. Еден тоалет за администрација, кој што го користат и другите граѓани, и тоалет во комплексот во ресторанот. Тој додаде дека со проширувањето на градските гробишта ќе се изградат и нови. Сега би ги кажале вистинските причини за ваквото однесување и за ваквите лаги од приватниот оператор Мирен Сон, рече директорот и продолжи. Со превземањето на ководењето на јавното предпријатие. Во многу набрати кажав дека најдов еден невиден хаос, непочитување на редот и дисциплината, не само од вработените, туку и од корисниците на услуги, приватните оператори и приватните каменорезци, додаде директорот. Бевме нападнати од Државниот комунален инспекторат, неанонимни, лични пријави, баш од тој оператор, а при сите тие контроли можам да докажам и записнички дека не е најден ниту еден проблем или некое незаконско работење, вели директорот на јавното предпријатие. Со тоа што ние сме оштетени, а сега се запрашувам, тие пари дали влегуваат во операторот во правното лице или ги земаат џеп, не знам. Ево, јас ќе ви докажам еден допис до СВР, за едно тамо вработено лице, не сакам да го именувам. А тука имаме изјава од физичко лице, кое што добило од истово лице градежна услуга со наш материјал и наплатило пари од нив. Вработените дошле во кругот на јавното предпријатие од самата комора, земале починато лице без наше одобрение, без да знаеме, и после известен период по наши интервенции во надлежни институции покојното лице е вратено назад во капелата. Еве ви допис до СВР и за тој настан. Све е документовано. Комисиски докажавме дека од 2011 до април 2013 до превземањето на јавното предпријатие за 73 починати лица не е фактурирана услугата инфраструктура, комора и капела, истиот оператор. Со ова го оштетил јавното предпријатие за околу 200.000 денари, за кои што имаме и судска постапка. Во овие, значи, лица починати има роднини, пријатели и родители на лицата кои што требале да фактурираат кај нас и тие што требале да извршат контрола.
Со големи поплаки од граѓани дојдовме до шокантни сознанија, продолжи Симоновски. Починати лица кои се земени од болница. Тука постоја во записник за преземање, изјава од синот на покојната дека лицето ќе биде донесено тука во комора. Лицето никогаш не било донесено, а на истото, на истиот лице што дало изјава на синот од покојната, еве медицинска потврда од истиот оператор кај што наплека услуга комора и транспорт до комора. Вакви имаме многу примери. Многу примери. Го оштетува јавното предпријатие, ги оштетува и ги краде граѓаните. Ова е сериозен проблем. Ова е сериозна работа. За ова ги повикувам сите надлежни институции. Од МВР, Санитарен инспекторат, Комунален инспекторат, сите да ги преземат своите действија. Како работи овај оператор? Ние го превзедовме јавното предпријатие, го ставивме на здрави нозе, а приватниот оператор започна да не обвинува откако го покажавме редот, дисциплината и тоа како треба да работи, заврши Симоновски. Наместо јавното предпријатие градски гробишта да има доблез да ги решат проблемите на граѓаните на Охрицу кои што секојдневно се среќаваат и заради кои реагираат, тие свикуваат пресконференција на која што обвинуваат со цел да се нанесе штета на авторитетот и реномето на нашето предпријатие, се вели во реакцијата од погребалниот оператор Мирен Сон. Во продолжение од предпријатието додаваат. Сите изнесени изјави на јавното предпријатие градски гробишта се невистинити и не во целост ги демантираме. Помеѓу јавното предпријатие градски гробишта и нас постои спор за кој судот ќе се произнесе и ќе донесе одлука за кој што спор нема никаква врска со она што се наведува на пресконференцијата. А граѓаните добро знаат дали има и дали е потребно грејење во капелата кога мрзнат во периодот кога ги испраќаат своите најмили. Дали се потребни тоалети во гробиштата и дали граѓаните се запознаени дека воопшто на гробиштата постојат тоалети и какви се условите во делот за муслимански верски обред. Се вели во демантот од Мирен Сон. Нашиот сограѓанин Стефчо Сидоровски е пример дека може да се победи најголемиот порок доколку се биде упорен. Стефчо беше студент во Центарот за одвикнување од зависност Наркон Балкан од Кавадарци. Успешно ја победи борбата со другата, а сега е волонтер со цел да им помогне и на други зависници да го надминат овој голем проблем. Упорноста победува, има начин за да се излечи зависноста од дрога, тврди Стефчо Сидоровски, кој отворено зборува за неговата некогашна зависност од дрога и објаснува на кој начин ја победи борбата со овој тежок порок. Предходно мислев дека цел живот ќе бидам зависник и дека нема лесно да се откажам од пороците, но откако се запишав на програмата во центарот, дојдов до сознание дека можам да продолжам со мојот нормален живот без користење дрога, вели Сидоровски. Имаше доста работи што, да кажам, пример, дома не ги, кога некојаш ќе пробаш сам да се повлекуваш од други, не ги примаш. Како многу внимание, да кажеме дека имаш цело време лице со тебе што ти помагат за било каква потешкотија да имаш. Дали духовна потешкотија, дали физичка болка некоја, имаш суплементи што земаш што ти ги намалуваат физичките потешкоти за време на абстинирањето и потоа со секој одминат ден како поминува се чувствуваш како полесно и полесно. Стефчо во моментов е волонтер во центарот со цел своето искуство да го принесе на други лица на кои им е потребна помош. Александра Димевска, извршен директор и претседател на Центарот за одвикнување од зависности Нарконон, истакна дека нивната програма досега дава извонредни резултати. Ние сме посветени на тоа да им помогнеме на нашите студенти да ја надминат зависноста за секогаш, додава Димевска. 120 студенти досега имаат завршено Нарконон програмата. Над 80% од нив, значи, се останати луѓе ослободени од дрога. Изминатиот период, значи, предходната недела имавме, пошто нидат студентите кои ше ја завршиле програмата, нормално ќе дојдат, ќе не посетат, ќе не видат, ќе ни помогнат за нешто што ни треба. Имавме посета од студент од Албанија кој што има завршено програмата.
и сега е доста успешна личност. Македонскиот центар за одвикнување од зависности Наркон он Балкан е сместен на планина, на чист и свеж воздух, опкружен со ридови и езеро, кои создаваат околина што смирува, во која нема стрес и во која лесно можете да се фокусирате на рехабилитација. Емисијата со Сидоровски и неговото искрено сведоштво за тоа како ја победи зависноста од дрога, ке имате можност да проследите на Ново 2 почитувани во 22 часот. А ние продолжуваме со останатите денешни теми. Бараме градоначалникот Никола Бакрачевски и локалната власт во Охрид веднаш да одговорат на граѓаните на Охрид, но и на Македонија. Зошто е паднато нивото на водата на Охридското езеро? Велат преку соопштение од Обштинската организација на СДСМ. Во продолжение на соопштението од СДСМ додаваат. Трет ден состојбата со Охридското езеро е критична. Алармантно ниското ниво на водата во езерото е директна закана за растителниот и животинскиот свет во и околу езерото. А Бакрачевски и општината по негова надлежност ништо не преземаат. Дали тоа значи дека со знаење на Бакрачевски и советниците на ВМРО ДПМН во Охрид се злоупотребува водата на езерото? Од кого и за што? Брзо ќе се дознае. Укажуваме дека Охридското езеро е заштитено од УНЕСКО како светско природно наследство и сите штети по езерото се противзаконско дело. Со промените што доаѓаат ќе се стави крај и на безобразниот однос кон Охридското езеро. Секој кој сторил какво било уништување на природните богатства на Македонија ќе одговара, се вели во соопштението од Центарот за комуникација од општинската организација на СДСМ од Охрид. Аматерските политички истапи на Обштинската организација на СДСМ Охрид, директно делегирани од нивниот пресцентар, се добро познати на охридската јавност. Веројатно во сегашниот политички момент добиле задача нивните пресови да ги поврзуваат со името на градоначалникот Никола Бакрачевски на секоја можна тематика, се вели во реакцијата од Обштина Охрид по сообщението од СДСМ. Во продолжение, реакцијата од Обштина Охрид во неа се вели. Не би не зачудило кога би прочитале дека градоначалникот е одговорен за климатските промени, количеството на атмосферските врнежи, топењето на снегот или пак за должината на сончевата инсолација. Се разбира, темите на нивните пресконференции не се предмет на наша надлежност и одговорност. Како и секогаш, стручните служби на Општина Охрид се раководат и реагираат на релевантните извештаи кои произлегуваат од надлежните и одговорни институции со кои сме во постојана комуникација и координација, со цел варијациите на нивото на водата да не го нарушат екосистемот или било кој аспект од заштитата на човековата околина. На секоја несоодветност и секое постапување надвор од надлежностите и законската регулатива, жестоко ќе се спротивставиме, доколку истите доаѓаат од релевантни и стручни институции и профили, се вели во реакцијата од Оделението за односи со јавност при Општина Охрид. Американскиот сенатор Майк Ли директно го повика амбасадорот на Соединетите Американски држави во Република Македонија Джес Бејли да даде објаснување за состојбите во Македонија. Сенаторот Майк Ли преку својот Твитер профил ја споделува колумната «Македонија и САД мораат да ги победат своите непријатели. Нека се започне со Сорос». Сенаторот Ли вели дека се работи за добар текст, додавајќи дека разни невладени организации притискаат за контроверзни агенди во странски држави, додавајќи дека американскиот амбасадор Джес Бејли треба да даде објаснување и да одговори за сето тоа. Во текстот од Дели Колар, кој го споделува сенаторот Ли, се вели дека Македонија и САД имаат заеднички непријател во ликот на милиардерот Джордж Сорос, кој со неговата организација, преправени со маската на меѓународен партнер на граѓанското општество, се меша во Македонија и незината политика со години. Во периодот од повеќе од една четвртина од последниот век, американската група потроши милиони долари за да се нападне партијата на ВМРО ДПМН, без разлика дали во владата или опозицијата, и секогаш со подршка за СДСМ, поранешната комуникација
комунистичка партија на Македонија. Ова е јасен случај на обид да се купи влијание, се замеша во македонската политика и медиумите и да се создаде нестабилност во земјата и во регионот. Мора да се напомени дека Никола Груевски е првиот европски лидер кој отворено зборува и е директен против Џорџ Сорос, а моќта на Сорос во Европа е толку голема што многумина се плашат дури да го споменат неговото име, се вели во колумната. Главната причина ги вклучува и финансиските и идеолошките интереси. Daily Caller пишува дека Џорџ Сорос има за цел да ослаби владата на Република Македонија, да изврши притисок врз изборите во земјата и да ослаби Европа преку искористување на бегалската криза во Македонија, со цел да се намали вредноста на европската валута преку спекулации. Председателот на Република Македонија, Ѓорге Иванов, денеска го прими председателот на Уставниот суд на Република Македонија, Никола Ивановски. На средбата Иванов, како што соопшти неговиот кабинет, истакнал дека досега постапувал исклучиво во рамки на своите права, должности и надлежности, почитувајќи го Уставот на Република Македонија. Председателот Иванов посочи дека и во однос на актуелната ситуација ќе постапува во согласност со уставните одредби и ќе постапува исклучиво во интерес на државата и на граѓаните на Република Македонија. АВМРО ДПМН е денеска побара од Европската комисија да појасни на основа на кој дел од Уставот на Република Македонија Европската унија очекува председателот на државата Ѓорге Иванов да определи лидер за формирање на, како што наведуваат, што е можно поширока влада. Македонија нема време за чекање, но подпаролката на Европската унија Маја Коцианчич треба да објасни на основа на кој дел од Уставот на Република Македонија Европската унија очекува председателот Иванов да определи лидер за формирање на што е можно поширока влада, како што вчера Европската унија објави преку Коцианчич. За да нема недоразбирање и дилеми кај македонската јавност, пожелно е одговорот на Европската унија исто така да биде јавен, се наведува во соопштението на ВМРО-ДПМН. Според ВМРО-ДПМН, секоја држава, особено источноевропските земји, има потреба од континуирани реформи преку промени на закони за кои понекогаш е потребно и поголемо мнозинство, како што е двотретинско кое во Македонија е необходно за промена на некои закони. Сепак, земите ретко составуваат влада со двотретинско мнозинство. Дури и во таква ситуација, некој од нив понекогаш преку разговори и дебата со опозицијата во парламентот успеваат заеднички да изгласаат закони на чие прифаќање треба поголемо мнозинство во парламентот околку тоа што го има владачката коалиција. Такви случаи имаше многупати во Македонија, кога владачката гарнитура успеваше за некои реформски закони да обезбеди поддршка во парламентот од опозицијата, што говори дека и без двотретинско мнозинство може да се прават реформи. Од тука би сакале да прашаме дали Европската унија има воспоставена пракса при секое формирање на влада во земите членки на ЕУ и кандидатите за членство јавно да се повикува на создавање на што е можно поширока влада или тоа е само исклучок за Македонија, стои во соопштението на ВМРО-ДПМН. Денеска од 11 до 13 часот беше затворен автопатот Тетово Скопје на наплатната рампа кај Желино. Го блокира отпуштените работници од комбинатот Југрохом Алзар во знак на револт за како што велат неоправданото гаснење на печките. Порачаа дека доколку надлежните и на ова останат глуви ќе бидат порадикални. Се бориме за својата екзистенција, за нашите семејства и доколку не се одговори позитивно на нашите барања, ќе станеме порадикални. Ова го порача отпуштените работници од комбинатот Југохром Алзар, кои денеска 2 часа го блокираа автопатот Тетово Скопје. Сметаат дека се работи за политичка игра, затоа што Тетово повторно е најзагаден град, иако 3 месеци оџаците на комбинатот не чадат. Ги обрабрувам надлежните институции позитивно да одлучуваат за судбината на Југром и да ги имаат во предвид судбините на 700 работени со нивните семејства, како и економскиот придонес за комбинатот и за локалната националната економија. Вработените во Југохром се колатерална штета на се она што се случува во Република Македонија, почнувајќи од политичката криза, значи немањето влада која компетентно може да одлучи за продолжување на Југохром и нормално робување на дел од параграфите
кои ја регулираат материјата животна средина. Значи, ако го имаме предвид фактот дека Југокром ден, ова тетово денес нема почист воздух од колку во периодот кога Југокром работеше, факт е дека овде не се работи, дека загадувањето на тетово доаѓа од Југокром. Ми, ако бидеме отпуштени од работа, ви ветвам дека ќе имаме радикални мерки и ќе бидеме спремни, и спремни сме, затоа што нашите фамилии чекаат плата од нас. Погледајте не кој сме и што сме. Погледајте. Снимајте. Ова е дното на работничката класа во општина Тетово. Сакаме да истакнеме дека Југокром е жртва на некои луѓе кои имаат болни политички амбиции, а се кријат за некои невладени организации. Божем, сакаат чист воздух во Тетово. Југокромци побараа да почне производствениот процес и паралелно да се работи на поставување на филтрите. Но Државниот инспекторат за животна средина сепак ја продолжи забраната. Раководството на комбинатот вчера соопшти дека ќе почне со отпуштање на дел од вработените, затоа што веќе не се во можност да исплаќаат 60% од платата доколку не се отпочне со работа. Југохром беше затворен на 1 ноември, откако се проби рокот за поставување филтри. Иако уште тогаш надлежните побараа пролонгирање на рокот од 18 месеци, истото не го добија. Со затворањето на Југохром бе отпуштени над 700 работници. Надарените и талентирани деца представуваат исклучително значајна популација за развојот на секоја држава и тие се креатори на прогресот. Нивните високи достигнувања во најразлични научни области зборуваат за тоа дека секоја држава треба да води посебна грижа за нив, почнувајќи од најрана возраст. Во таа насока веќе е формиран клуб на млади таленти, а се планира и формирање на клуб на родители на талентирани деца. Македонската асоцијација за надарени и талентирани деца формираше клуб на млади таленти во кој што децата кои што имаат исклучително високи достигнувања во една или повеќе научни области ќе можат да работат на одредени програми за развој на нивното креативно мислење, односно за развој на нивните научно-истражувачки потенцијали. Тоа е сигурно новина во Република Македонија, но ево да кажам искуството од Словенија и другите држави европски укажуваат на тоа дека и работат веќе долго време, на пример клубот на надарени родители и надарени деца работа во ново место, на пример, го води професорката Ана Блажич, секако работа долго години, има долгогодишно искуство и тоа е една можност веќе како и на кој начин да биде една интегрална композиција за од факторите кои што имаат влијание врз развод на надарените талентираните, значи нивното семејство, учениците, врсниците, другарите и секако она што значи воспитно-образовна средина или училиштето како еден агент на социализација. Со оглед на развојот и програмската ориентација на Асоцијацијата за надарени и талентирани деца, Кеверески напомена дека се наложила и потребата од формирање на клуб на родители на талентирани деца. Улогата на родителите е тоа да дебатираат за најразлични проблеми кои што се во семејството, да разменуваат мислина, односно да се дават едни на други во еден вид на динамична интеракција, да ги развиваат своите капацитети, можности за како и на кој начин да успеат нивните деца, односно да разменат искуства кои што се едни со други, како би нивните деца можеле на еден многу поефикасен начин да ги пребројат и почнувајќи од емоционалните кризи, да направат повисоки интелектуални достигнувања и слично. Кеверески додаде дека во плане и веќе се прават основните концептуални рамки за организација на Европска конференција за надарени и талентирани деца, која ќе се одржува во Охрид и на која што ќе бидат присутни светски и европски експерти од оваа област. Денеска на стадионот во Охрид продолжија подготовките на неколку фудбалски екипи. Во пријателски надпревар екипата на Победа го претрпе вториот пораз на подготовките во Охрид и повторно загуби идентично со 1:3 денеска од Спартак Суботица.
Прилепскиот прволигаш победа, загуби на денешниот пријателски надпревар против Спартак Суботица, 1:3, одигран на стадионот во Охрид. Тимот на Војводина беше подобар противник во текот на целиот надпревар и веќе во првото полувреме го реши надпреварот, доаѓајќи до предност од 0:2. Во вториот дел, Прилепчани постигнаа еден погодок преку Гешовски, судар од белата точка, на што следуваше уште еден гол во мрежата на тимот на Зоран Штериовски, за конечни 1:3. На првиот пријателски надпревар одигран во Охрид, победа ремизираше со вториот лигаш од Новаци 1:1, а на претходниот меч забележа пораз од борат Чачак 1:3. Македонскиот прволигаш Македонија Ѓорче Петров, откако предвадена пристигна во Охрид, по планове во одигра првиот тест надпревар. Клубот од Ѓорче Петров, кој се бори за обстанок во првата македонска фудбалска лига, одигра 1:1 против српскиот второлигаш борат Чачак. Тренерот на Скопјани Јовица Кнежевиќ е задоволен од првиот тест и од тоа што им даде шанса на сите фудбалери. Четврток против Шкупи, екипата на Македонија Ѓорче Петров го игра вториот пријателски натпревар во Охрид. Во дневникот на О2 почитувани следува и временската прогноза. Дневникот заврши. Екипата на О2 телевизија ви посакува пријатна вечер и секако ве повикува и понатека да останете на оваа фреквенција. Имајте пријатна вечер.